Летните горештини во последните неколку дена може да влијаат и фатално врз домашните животни. Исто како и кај луѓето, и домашните миленици подлежат на топлотни удари, односно прегревање на телото. Како сопствениците да ги препознаат симптомите при ваква појава? Топлотниот удар е една ситуација каде што доаѓа до прегревање на домашниот миленик. Обично симптомите кои се? Значи, пред се имаме крварење од нос, потоа животното е во постојано движење, значи легнува, станува, зголемена му е телесната температура, одбива да се храни, значи нервозно е, постојано, значи, одделање на плунка, самите лигавици се бледи и бели и ова е знак дека нешто не е во ред со домашниот миленик. Што во ваков случај треба да превземат сопствениците за нивните миленици ги пребродат летните горештини? Затоа самите сопственици многу често, кога ќе бидат сигурни дека ова е, значи, еден симптом за топлотен удар, да стават ладна вода, односно крпи со ладна вода, поготово во пределот на вратот и прикривање на крпи, значи влажни крпи по целото тело, ставање на големи количини на мраз и самите сопственици треба во тој период што е можно побргу да го донесат својот миленик до ветеринарна станица. Доколку не се превземат овие совети, може да дојде до проблеми во мозокот. Можна е појава на сепса и целата ситуација, за жал, да заврши со летален исход.